Традиционално Кинонова представува една кинематографија преку програмата Фокус на. Оваа година е за нас далечната, северна и студена земја, но според филмовите кои се прикажуваат на Кинонова, прилично потентна кинематографија, финската, рече директорот на фестивалот Кинонова Небојша Јовановиќ при представувањето на финската кинематографија на која присуствуваше председателката на Република Македонија Гордана Зелјановска-Давкова и амбасадорот на Финска во Македонија Никлас Линдквист, како и бројни љубители на филмската уметност. На овогодинешното 9-то издание на Кинонова за прв пат е представена финската современа кинематографија пред македонската публика. Покрај класикот Аки Каурасмаки, новата генерација фински синеасти започна да го освојува светот со своите интересни приказни од крајниот север на Европа. На програмата се два феноменални филма од финските автори кои во последниве години освоија значајни награди и го освоија вниманието на светските фестивали Девојки и Караоке Рај. Девојки е во режија на Алиха Пасало, раскажува приказна за три млади жени кои се обидуваат да му прекосат на постојаниот зимски мрак во Финска и се движат меѓу соништата, реалноста, пријателството и врските, обидувајќи се да разберат се. Улогите ги толкуваат Аму Милонов, Елеонора Кауханен, Линеа Лија.